Дали по 30 години Шарпланина конечно ќе биде прогласена за национален парк, заштитеното подрачје, треба да значи спречување на безумното уништување на природата, сечата на дрва и ловот на диви животни. До срцето на Шарпланина води кривуле, стрмен и тесен пат. Широки ливади, густи шуми, помали водотеци и реки го чинат колоритот на планината. Од пазувите на планината диркаа последните села кои се од збиен тип и не се густо распоредени. Во трлата на подножјето веќе се стрижеа овците. Шарпланинците, символот на планината, го чуваа стадото, а кравите и коњите беа пуштени на испаша. Снегот и во мај го покриваше Тито врв и околните врвови. Се вели дека Шара го добила името токму заради снежните петна на пролет и во лето. Поради топењето на снегот, од највисоките делови се спуштаа големи планински водотеци, кои го сечеа патот. Во средишниот дел на Шарпланина, во пределот на највисоките шарски врвови, на 1500 метри надморска височина се наоѓа Лешница. Се смета дека ова е најредкиот шумски предел во Македонија. Природните шуми се густи и растат и до 1700 метри височина, а над нив, на варовничките каменјари, се протега големо пространство од планински пасишта. Живописниот пейзаж се одсликува во малите езерца. Карпите и стрмните падини изгледаат сурови, но токму затоа овде се развиле ретки и ендемични видови на живот. Лешница е посебно привлечна за планинари, а тетовчанецот Јован Божиновски е еден од нив. Јосе, здраво. Здраво. Од каде доаѓаш? Од Лешница. Од утринава си тргнат по планиниве, која тура е одбра за денес? Лешница, едно од најпрекрасните места на Шарпланина. Шара е гигантски импресивен и невообичаен масив кој се протега на 80 километри, а широк до 20 километри. Врвовите со над 2000 метри надморска височина се под снег и до 280 дена во годината. Првите планинарски тури се организирани уште во 1925 година, кога е основано Друштвото Љуботен. Сепак Јован смета дека не е искористен потенцијалот за развивање на планинскиот и авантуристичкиот туризам. Имаме еден страшно огромен регион кој што плени со различност на пейзажите и со доживување на се она што го има планината. Од друга страна, зборуваме дека туристи ја посетуваат, да, ја посетуваат, секогаш ја посетувале туристи, од различен тип на туристи кои што сакаат, нели, планинарски тури, кои што се гребенски, ја посетуваат туристи кои што доаѓаат, нели, на кампување, доаѓаат на во руралните средини, сакаат, нели, да ја спознаат традицијата, населението, различноста на културите кои што реално ја имаме под Шарпланина. Поради плодното земјиште и богатите водотеци, жителите на шарпланинските села главно се издржуваат од земјоделство и сточарство. Особено одгледуваат овци. Околината не е загадена и не се користат многу вештачки ѓубрива, па тоа што го произведуваат може да се смета за еколошко. Во селото Вишала Мухамед Јашари има 100 сандаци со пчели. Бидејќи летото е кратко, произведува мед еднаш годишно, околу 300 килограми. Вели дека купувачите го препознаваат поради квалитетот на планинскиот мед. Шати вешалашт нившат претацилја гиндет на земарта шарит. Еве, кто вин турист, рата, калюен да ме цан, интересовен рата. Мендој се, но се ритет номри и туристе, до да кетма шум клиенте да пар блерин е мјалтит. Да такет ма мир шитје, ма лет. Неколку невладени организации од Македонија, здружени како пријателите на Шара, веќе 5 години ја предводат иницијативата за прогласување на Шарпланина за национален парк. На неа растат над 2000 видови растенија, од кои околу 200 се ендемски. Ова е домот на кафеавата мечка, грабливи птици, влекачи, на повеќе од 160 видови пеперутки, на животни кои се наоѓаат на светската црвена листа на загрозени видови.
На Шара, бројот на дивите кози драматично се намалува. Балканскиот рис не е забележан со години, а брадестиот и црниот мршујадец се исчезнати. Од пријатели на Шара сметаат дека ако се утврдат различни степени на заштитени зони, ќе се зачуваат автентичниот биодиверзитет и живеалиштата на дивите животни и растенија и ќе се спречат нелегалната сеча на шумите и криволовот. Од друга страна, природните ресурси ќе можат да се искористуваат контролирано и разумно, пределот ќе се отвори за повеќе посетители и локалното население ќе има економска корист. Анкетата на Македонското еколошко друштво покажала дека дури 83% од жителите на 6 општини што гравитираат на Шара се согласуваат планината да биде заштитена. Селаните сметаат дека природата не треба да се уништува дури и по цена да се зголеми нивната заработка. Шарапланинското сирење е убаво и доколку има национален парк и доколку нема национален парк. Меѓутоа, кога, да речеме, баш тоа сирење би било на убав начин спакувано со бренд од национален парк, неговата пазарна вредност би била многу повисока. Ние моментално се наоѓаме во село Бозовце и може би сега нема ниту еден хостел, нема ниту една куќа која што ги има отворено вратите за туристите. Меѓутоа, во иднина, може би за 5-10 години од сега, кога ова би било национален парк, тоа би било многу нормална работа. Здраво. Здраво. Добре дојдовте во хостелот. Добро те најдовме. Како сте? Осеќајте се пријатно. Ти благодарам на гостопримството. Драгиша Јубовски од тетовското село Вратница ја прилагодил својата куќа за туризам. Со правилно искористување на природните ресурси и програми за инвестиции може да се зајакнат локалните бизниси во општините. Прогласувањето на Шар планина за национален парк би имало огромно влијание врз локалното население, нормално и врз мене, со тоа што прво ќе не има, ќе бидеме заштитени, ќе не има како, ќе не има на мапа. Сепак, како да не се прави ништо за заштита на Шар планина. На повеќе места низ планината се создаваат диви депонии, а реките безмилосно се исцрпуваат од неконтролираното градење на хидроцентрали. Ова е една од трите хидроцентрали во општина Тејарце. Во соседното Доброште изградени се уште две вакви хидроцентрали. Жителите на овие општини се надеваат дека со прогласувањето на Шар планина за национален парк ќе престане и ваквата злоупотреба на природата. Жителите на овие села предупредуваат дека драматично е намалено нивото на реката Бистрица и бараат да се стави ред, а не да прави секој што сака со природното богатство. Знаевме, значи 2015 што се случуваше во регион, значи токму и во регион кај се снима во интервју имаше прилив на река, ерозија така натаму, значи првичните значи аргументи се тоа дека луѓето треба да бидат свесни, бидејќи ако не се грижат за природата, природата им возвраќа на можеби на полош начин. Позади големи инвеститори или позади луѓе локалци што диво сечат во шумата, стојат можеби, јас би рекол, слободно партиски војници или бизнисмени, институциите што десуваат не само локално, туку и државно, да доаѓаат да интервенираат. Планинскиот гребен забрзано се уништува и на Попова шапка, која според референтната листа на заштитени подрачја е прогласена за парк на природата. Куќи, викендици, хотели и ресторани веќе окупирале значен дел од планината. Сезоната за скијање е завршена, жичарата не работи, но шапка е повторно привлечна за туристите кои се подготвуваат за планинарска тура до Тито врв. Това презастројување не ми харесва. И инфраструктурата не е хубава. Доста е и бокуци има които не се събрани јавно од сезона още. Не прави добро впечатление. Културата и односот на луѓето допринесува да доста се уништува. На северната падина на Шара, во Косово, маглата се влечкаше по планинските падини. Грандиозноста на високите врвови можеше да се забележи кога ветрот и ситниот дождец ќе растираа маглата.
И овде планинските предели изобилуваат со густи шуми и живописни пейзажи, а речните курита се со голем пат и формираат слапови и помали водопади. Но за разлика од Македонија, овде Шара е заштитено подрачје повеќе од 30 години. Националниот парк бил прогласен во 1986 година на површина од 39.000 хектари, но во 2012 година бил зголемен на 54.000 хектари и денес опфаќа 5 општини. Во заштитеното подрачје е и Горње село, населено главно со горани. Вакита Мети живее на крајот од селото, а зачуваното природно богатство се падините, селските ливади, планинската река веднаш до неговата куќа. Некои од куќите се празни поголем дел од годината, но оние кои останале масовно берат и продаваат малини. Од пред неколку години во селото работи и задруга за откуп и малините веќе се продаваат на европските пазари. Ми кога изнесемо на тржиште или на Призрен или кога изнесемо на друго место на Превалац кој иде, они сами доаѓаат и земјат, они знаат де ми живимо. На која е надморска висина, колико е здраво и колико е чисто. И они знаат да Национални парк, он, како га има, природа мало више е боља, чистија. Она и била чистија, ама ранија ми брлог кој смо имали, ми брлог смо га бацале тамо да... Ајде нека иде, али сад не може у река, не може да се баца, да мине, како и сами што видите река да е чиста. Местото Превала се наоѓа на 1500 метри надморска висина и важи за воздушна бања, каде што може да се ужива во планинските прошетки и планинарењето. Овде жителите на околните села продаваат планински мед, овошни сокови, овчо сирење, за кои потенцираат дека ги произведуваат во национален парк. Баш здравје, боли немаш општо. Баш здравје за луѓе. И знају луѓе, долази и узимају. На прошетката низ националниот парк го сретнавме и Реша Тавари, кој чува 120 овци и јагниња. И тој ни се пофали дека овците ги одгледува во заштитено подрачје. Шар планинско место, здраво место, чиста трава, како што видите, чиста вода, изворска вода, чиста. Ово е јагне скупле, затоа што е овде е јагне е шар планинско јагне, кое пасе, не јаде ни концентрат, ни ништа, само сој трава. За националниот парк се грижи посебна дирекција која се наоѓа во Призрен. Незина задача е да го регулира рационалното користење на природните добра. Ловот во ова подрачје е забранет, а дозволена е сеча на дрвја само за потребите на локалното население. Со прогласување на Шарпланина за национален парк и од страната на Македонија, ќе се овозможи заштита на биодиверзитетот во целост. Не се директорија паркот Тар Шари, ништо таким чекаме пас, чов такимето бренчме, чов такимето јаште, ја штетит Република за Косовас. Ништо мон кеме бо пресион да трусни, че да пјеса Македонија сте шпалат паркот Тар, пр шкак се да криоат ни тркандш на мес Македонија за Косовас за Шеприс, да да криоат ни менеджим мај суксесен, да нзира на фондот на Башкими Европијан, да бод ни менеджим мај суксесен. И стручната јавност во Македонија гласно ја поддржува иницијативата Шарпланина да биде прогласена за национален парк. Две третини од флората на цела територија на Македонија може да се сретне на Шарпланина. Бројните ендемични видови, потоа Шарпланина представува, стручно кажано, локус класикус, место за каде што првпат некои видови се опишани тука, а подоцна се регистрирани и на други места. Сето ова укажува за незиното значење. Со самото прогласување на национален парк ќе се изврши заштита на бројни хабитуси, станишта на кои што истиве растителни животински видови се среќаваат. До крајот на годинава се очекува да бидат изработени уште две студии за Шарпланина, за валоризација на планината и социоекономска студија кои треба да понудат податоци и проценка на природните вредности и за економската вредност на подрачјето. Самата студија за валоризација представува научна, стручна основа и таа оди кон предлогот за прифаќање на, односно прогласување на идното заштитено подрачје.
Што значи стручна основа? Значи дека се даваат опис на карактеристиките, се даваат заканите, се прават процени на социоекономски карактеристики, се предлагаат зонирањата, границите на паркот, се предлагаат управување и аспекти од управување, финансирање, човечки ресурси. Кога социоекономската и студијата за валоризација ќе бидат изработени, Министерството за животна средина треба да предложи акт за прогласување на Шарпланина за национален парк. Ова е приоритет според стратегијата за заштита на биодиверзитетот уште од 2004 година. Почетокот на 2020 година е некој тајминг кога очекуваме тоа да се појави во собраниска процедура. Во принцип тоа лобирање почнува од кој ќе го имаме предлог законот. Сега експертите завршуваат студијата или работат на студијата. Тие потоа од кој ќе ги дадат податоците, тој предлог мора да добие мислење од другите институции. Да се прекршиме сите во нашата држава дека тоа е правецот кој што треба да го следиме и да се ослободат сите, како што се јавното претставите македонски шуми или други институции, дека може и од природата поинако да се живее, не само со сечата на дрвата. Во Македонија има три национални паркови: Галичица, Маврово и Пелистер. Со прогласувањето на Шарпланина за национален парк, вкупната површина на земјава која ќе биде заштитена ќе изнесува 12%. Европскиот просек е 20%. Доцнењето секој месец со процедурата значи дополнителна деградација на природното богатство и злоупотреба на националните добра.